Веќе втор ден тензнично и напната е состојбата меѓу мештаните на Улвич и Синичане, бидејќи група граѓани од двете села се обидуваат да дојдат до местото каде се предвидува градба на водоснабдителен систем, но полициски специјалци ги спречува да се најдат и да превенираат конфликт. Мештаните на Улвич бараат заштита од државните институции за нивната безбедност, како и да остане изворот Буновец за водоснабдување на нивното село, наместо на мерата од општина Боговиње да го искористи за потребите на Синичане. Групата од Синичани и Боговиње ја предводи градоначалникот Албон Джемаили. Вчера имавме значи со полицијата неколку пати се обидовме ние да работиме, тие беа значи толку тврдо на тоа дека не смееме да работиме. Јас како градоначалник барав од нивната страна ако може да ми дадат некој документ зошто не можам да работам, не ми дават никаков одговор, ни усмено, ни писмено, и затоа се јавив во јавниот обвинител. Јавниот обвинител дојде на лице место, дојде и ни даде дозвола да земеме со работа. Но иако тој даде наредба за работа, да почнеме со работа, полицајците не ја почитуваат одлуката на јавниот обвинител. До кога ќе останете? Ние, додека ќе не пуштат да работиме, да носиме вода за пиење во село Синичано. Портпаролот на МВР Тони Ангеловски денеска истакна дека полицијата е таму поради оперативни сознанија и со намера да не дозволи нарушување на јавниот ред и мир. Присуството на полициските службеници на местото каде што се почнати активностите за работа е во функција на обезбедување на јавниот ред и мир. Наша задача е да бидат преземени сите законски мерки со цел да се спречи било какво нарушување на јавниот ред и мир. Во целата ситуација реагираше и Алијанса на албанците, односно лидерот Зијадин Села порача дека полицијата која е присутна на терен ја праќа ДУИ преку сегашниот министер во МВР Нухиу. Села обвинува за бизнес интереси за хидроцентрали. Македонија, Северна Македонија влегува, станува полициска држава. Скандалозно е правобранителот да им дава наредба на полицајците за да се да ги дозволат граѓаните во Боговиње за да работат да обезбедат вода за пиење, а тие уште ден денеска по наредба на Агим Нухиу, министерот за внатрешни работи, уште седа таму. Иако жителите на Синичане цела ноќ седеле таму за да го бранат нивното право доделено и од правосудството. Јавниот обвинител на Република Северна Македонија денеска писмено побара од Вишето јавно обвинителство Гостивар да изврши увид во предметот. При приемот и анализа добиена информација, јавниот обвинител ќе донесе соодветна одлука. По извршениот увид, Вишото јавно обвинителство Гостивар треба веднаш да достави информација за кое кривишно дело и спрема кои сторители во конкретниот случај се води предистражна или истражна постапка, врз основа на кои основи на сомневање е поведена постапката и какви сознанија и докази му се презентирани на јавниот обвинител за отворање на предметот, како е доделен предметот во работа на обвинителот, кога и какви дејствија тој презел и какви наредби издал. Вишите јавни обвинители треба да проверат и дали, согласно законот и согласно задолжителното упатство, за конкретните дејствија требало увид на лице место и особено дали е изготвен записник за увид, дали обвинителот го презел раководењето со постапката согласно член 41 од Законот за кривична постапка и дали за тоа ја известил полицијата, дали некои од дејствијата се преземени спротивно на функцијата јавен обвинител, како и други релевантни околности во конкретниот настан. Жителите на Синичане заедно со градоначалникот ноќта ја поминале кај местноста Буновец.